На 8 и 9 јули годинава по 19-ти пат се организира аутдор фестивалот „Ја сакам Плачковица“ во склоп на овогодинешното издание на Штипско културно лето. Овој фестивал и оваа година е поддржан од Општина Штип и Општина Карбинци и е во рамките по 19-ти пат во манифестацијата Штипско културно лето. Навистина, оваа година се потрудивме да има одлична програма, ќе има одлични спортски активности и забавниот дел навистина е во, така, за респект. Јас ќе ги спомнам забавниот дел, а ќе оставам на луѓето што се организираат со спорт да зборуваат за тоа. Во забавниот дел ќе свират Александар Бошков and Friends, тој е познат состав од Штип, потоа еден добар рок состав Eruption од Битола, за следниот ден е резервиран за In the Mood од Скопје и DJ Капа. Овогодишната програма на фестивалот опфаќа повеќе настани, меѓу кои: Дел од организацијата што ја правиме е и планинската трка, втор пат за овие 19 години. Ќе биде од рекреативен карактер за сите љубители што ја сакат планината. Велосипедската тура по планински велосипедизам. Истата се содржа од 40-тина километри и позитивна висинска разлика од околу 1000 метри. Турата е наменета, да не кажам, скоро за секој љубител на велосипедот. Една од активностите е посета на неколкуте пештери што ги имаме на планината Плачковица. Имаме организирано кампинг зона, која што се наоѓа во склоп на планинарскиот дом Вртешка, и топло препорачувам оние кои што можеби не сакаат да бидат во склоп на некои од спортските настани, може да кампуваат и да уживаат во прекрасната зала. Бијат ратата на Лисец. Должината на самата патека ќе ни биде некаде околу 13 километри, со времетраење околу 6 часа. Оваа година на фестивалот се пријавени над 1000 учесници, не само од Македонија, туку и од повеќе балкански земји, како Бугарија, Србија, Косово и други.